изгубен во просторот, со празен поглед. Со себе се бориш, твоето его по првиот атом се стутка, чува. Да скокне оттаму сака, како пајак пред распослана мрежа беднее. Жртва на повидок барак, во другото ти се шмугнала зависта. Се чуди како можеше тоа да се смееш, да испразниш лице, а сепак од неа ништо да не научиш. Во третото стои желбата сета, се надула како балон и сетики ќе чека миг да пукне. Се крепи сиротата, со надежта клета, дали за себе, дали за друг да бара. Во последниот агол е твојата душа, нечиста и остарена. Нема топоти со силата. На илјада диви еднорози. Се втемчила, за костец се паќа, без сила да доблузи до тебе, а ти стоиш во таа темна и студена соба. Жив мртовец, пипна во црна одора. Не знаеш ниту кој ден е, ниту часот, времето ти го мери. Почна дури и да никнуваш, и таму кај што не те посе. Иако одамна те закопав во мојата поезија, а ти, безушник, продолжи да дишеш и во својот гроб. И онака сети застанал, како одстоена вода во бара, како вековна прашина на суво цвеќе на содрана. Ако го добреш, ќе се преточи правда, ќе се измеша со пепелта. Како никогаш и да не постоело, стоиш како суво дрво, празен во душа, само тело, без никаква сенка во празниот простор. Знаеш дека надвор од неа те чека немирот твој и оној што ти мами блажени спомени. Чека и моли да ги испразниш аглетата околната соба, да почнеш да уништуваш, да завладе егото, да го смениш животот со злоба. Колкотвен трулеш во глувата тишина, во последен миг се наслушна чукањето на малото срце. Се одзва како ехо од празната соба и како магнет почна да ги влече кон себе сите полнежи од четирите агли. Се затопли студеното тело, а ја уметна и чистата душа. Ја затвори устата на зависта. Се освети собата, со мирта ја закити, една душа се спаси. И нов почеток се роди. Со силен чекор, самиот демон кон вратата на животот истади. Чудно е како по толку години, загубени љубови и животни лекции, секогаш излегува нешто што сме пропуштиле. И така пак од почеток, повторно ја читам истата книга, се уште верувајќи во среќен крај. За мене велиш дека кон тебе сум ладна, а не гледаш дека распрсната сум веќе, боречи се крајот на конецот да го фатам. Во глувата тишина се разделив на 1000 парчиња. Сепак научив лесно тоа да го прекријам, како прашината стариот мебел. Се прашувам, зошто никогаш не се потруди да ја разбереш мојата тишина, ниту пак никогаш очекував да ги разбереш моите зборови. Пробај да научиш да не ја игнорираш личноста која те сака, се грижи за тебе, бидејќи еден ден може би ќе се разбудиш од спиење и ќе сватиш дека си ја изгубил месечината, додека си ги бројал звездите. Затоа денес ти широко отвори очи и не пресилувај со сила пред вистината да ги затвориш. Знаеш ли колку и бои така пропушташ? Запомни, среќата никогаш не патува сама кон темнината, таа може да те поздрави само додека си буден. И не пробувај да леташ сам под облаците, поубаво ќе изгледаш кога ќе сум јас тука до тебе. Зајди сонцето секогаш е поубаво, кога е прикриено со неправилни формирани облачиња. Само тогаш може да се рефлектират сите убави бои од кои се создадени со ништави поезијата. Нашиот живот е како сликарско платно. Од нас зависи дали ќе го боиме со сиви тонови или со преубав колорит.
проткајам со живописни бои. Сепак ти одбра сам да чекориш под облаците, барајќи ја среќата која ни ги препознава загубените души. Забораве ли колку сме ние луѓето кршливи? Остана е некаде таму да се држат за рака твојата и мојата шанса. И еве се уште се чудам како ли ти успеа да влезеш во моето срце, дури вратата 2 пати се ја заклучи. Продолжуваме понатаму. Сега ќе стане збор